Утринава на мирен протест излегува вработените во Македонски пошти во сите објекти во земјава, вклучувајќи ја и општина Штип. Незадоволни од условите во кои работат, нередовната исплата на плата, како и немањето соодветна опрема за работа, особено кај поштарите, беа причини поради кои тие ги предупредија надлежните. Нашата подружница излезе на предупредувачки протест поради огромното незадоволство за финансиската состојба во компанијата, лошите услови за работа и нередовно земење на плата. Еве денеска веќе е 15 во месецот, ние се уште немаме земено плата. И условите за работа, значи комплетно компанијата е во лоша состојба и ние бараме да се подобрат сите тие услови. Конкретно еве збореме за доставувачите, за поштарите, тие немаат опрема за да излезат на терен. Лоши услови во самата подружница, значи компјутерска опрема. И додека од една страна за самостојниот синдикат ова беше протест, од друга страна за синдикалната организација ова е само подршка за синдикалците. Ова е само подршка на нашите представници што се во Скопје, што треба денеска да ги изложат нашите барања пред надлежните на нашата фирма. Тоа ќе се виси после. После ќе зависи како ќе поступуваме ми шокам. Имаме поставено барањето. И сега ќе зависи тие барања како ќе се реализираат. И денеска е состанока, а во наша подршка за да не се исполнат нашите барања. Доколку не се исплатат барањата на вработените, тие најавија радикализација на протестите.